Тука ќе го завршам и овој влогмас, а исто вака ќе го почнам и наредниот. И како што видите, здраво, другари! И добро дојдовте во ново видео. Денеска идеме пак за Амстердам, али овој пат ќе го шетаме Амстердам, као што ни кажа тој тогаш водичот, нешто што имаме запамтено. Што тогаш немавме многу време да сликаме, да снимаме и такви срања. Сега ќе идеме уште една тура. Тогаш посветивме поише денот на Хајнекен фабриката. Сега ќе посветиме денот на што ќе посветиме ден? На што ни дојде. Ништо нема ни дојде, ние треба да му одиме. Мојот дуксер е поубав од твојот. Чекај, барем по дома да се изнесувам колку што можам, затоа што не можам по пут, затоа што мора ја по дефолт, нели, да возам. Овој уште си ја луфтира мишката. Ние стигнавме во Амстердам, цицка ладно е. Прва дестинација денеска, да пиеме милкшейк. Зашто да пиеме милкшейк? Што е толку посебно во милкшейкот? Мене ми е малце смешно, пошто од вчера само ние тројца се шетаме со букет у рука у декември, као да одиме некаде специјално и ќе си го зема за да си изнаслика и денеска пак го носи букетот. Е, па вака се тука правилата, ако немаш багер, не поминуваш од тука. Леле, добро, извинете што вие сте згодни што успеавте да се испикате. Следи ги цвеќињата! Следи ги цвеќињата! Кај ви се цвеќињата? Кај се цвеќињата? Да, а, ете ги цвеќињата, добро. Кај се цвеќињата? Каде се? А, тука се биле цвеќињата. Цвеќињата каде се? А, таму биле цвеќињата. Каде се цвеќињата? А, тука биле цвеќињата. Конечно, Кике, колку се радуваш? Многу. Дојдовме до тука за Кике да земе Барби. Барби шейк. Стефан си зема новогодишен со таков Педо Мраз. Не, не, Дедо Мраз. Не, не, Педо Мраз е ова. Сака да те ебе. А јас земав оброк класичен. Што е ова? Сега нека се мења вафла за шеќерна волна. И ова се уигла. Еден кога се уигла. Чекај еден краток фуд тест, може? Не е битен, уствари, шејкот, разбираш, битна е декорацијата нагоре. Ај, барем добри слики ќе испаднат. Јеби га, не сме уште спремни за оброк. Тетке, пакуј. Тоа јас ќе ти го земам. Rushing to the snow. Јас се прејадов, луѓе, ова беше премногу за мене, си спакував делче. Колку паштети изедовме, стварно ниедна не најаде волку. Мислам дека нареден оброк ќе ми биде за вечера, евентуално утре за доручек. Ајде, пали нешто си најде се. А, у, какво е кога свадба да ќе прават? Мислам дека Хектор, иако си го викаме газдата, не знам дали до сега кажав. Се вика Марвин. Се вика Марвин. Мислам дека не проколна, пошто им се смеавме на будите и затоа сега ни врне. И ни врне ради твојата песна. Ќе седнеме малце у кола и ќе се молиме у наредниве 2 минути да прекине да врне. Ајде да се молиме. Ајде. Како? Па вака. Вака се молиме тука. И го стече. Буда, буда, буда. Е, радио барем нешто да пуштиме, да има. Ауди мултимедија. Презента. Саудис и Аудис, Саудис. Не ја знаете таа песна? Saudis and Audis, Saudis. Мислам дека штрекнавме и моментално направивме три bike accidents. Значи се преплашија. И сака попаѓа од точат сите. Се шетаме, се шетаме Амстердам. Тука пишува СКЦ. Тоа ти е интернационална публика која имаш, бе. 26 пута 56 ги, ги, ги. Не. Не. Еве ја сиренската градина, сиренскиот рај. Ви колку многу сирење има. Си боцна? Е, шо вика? Но, тврдо. Чекај, фуд тест. Фуд тест. Не е тврдо? Океј, пробувам плаво сирење. Ама апла плаво, ова не е као мувлосано, ова е плаво плаво. Легит плаво. А плаво нема никаков вкус, има на она за вапцање јајца што е. Океј, розево сирење. Розево како гауда. Е. Ова ме мавна на синуси. Љуто. Некако. Најубавото за крај. Да, ми биде вкусна цигарата сега што ќе ја запалам. Ова кул место што го гледате моментално е Моко музеј и е као нешто демек модерен музеј. Сега да видиме колку е модерен. Дали помодерно се носи од мене? Има апликација за iPhone што некако на некој начин ги оживува цртеживе. Ај, Стеф. Oh my God. Не. Ај на друг пробај. Oh my God, леле колку е добро. Има и на ова? Има и на ова? Ти гледаш детево? Ете го, скока, мрда, рипа, паркур. Леле, не ми се верува. Не ми се верува колку е добро. Ова е јако. Фацата му е цензурирана. Left now, but one day we'll be in charge. Па, мислам дека веќе се. Луѓе, го најдовме вистинскиот Дедо Мраз. Ни носи поклони. Многу пари. Пари, пари, да возам и Ферари. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Ајде да поминеме тука да видиме царе. Стефан, јас и мајка ти имаме да ти кажеме нешто. Нацртан си. Не мислев тоа. Па реално. Ова е твојата соба. Е, па тука има од Ова е твојот кревет. Јас ваква си ја нацртав и ми испадна вистинска. А, искаче као стрип. Шо сонуваш, бе, Иван? Па не знам, таму пишува што сонувам. Слатки сони. Слатки? Слатки. Благо. И бебиња. Не. И бебиња. Не. Јас си сум. Не е оваа соба за тебе. Океј, моментално Стефан ме слика таму како јас ствари се снимам во оваа собава што е цртана и најверојатно до сега сте ја виделе сликава на Инстаграм. Следете ме на Инстаграм. Што ќе кажеш сега? Сега ќе кажам, овој пробал да бега низ бодликавата жица и кога поминал, ти текнува вака цела на него се залепила вака, пла. Текнува и продолжува да трча наврат. Ако сега е бодликава жица мен, не ми фацата му се направила. Колку е глуп. Тука баш ја пробушил. Е, ова е братучет му, појака фаца има тај. И птицава глупа иста. Ау, џубрина. Ево го. Џубрина и џубрина у Вардар. И овој сирот живее у џубрина. Џубрина лево, џубрина десно. Само трвото не е џубре. Ма и ти си џубре, бе. Џубросано. Стефче, види ова ти кога ќе се измориш и вака да те носам на ушка. Црнците и белците треба да се сакаат. Стеф ме праша дали ова некакво дело, ама мене ми личи дека е ова за перење ноги. Јо, какво е црвено, се осеќам ко Синеплекс да влагам. Дали чадат молотови, бе? Да, такво, горат. Тели се, горат. Запалени се. Е, па бегај. Не е битно кое место си, сите сме исти. Разликата е само во тоа што првиот ќе земе 6000 евра награда, вториот ќе земе 2000 евра награда и третиот 500 евра награда. Инаку, сите сме исти. Змијата го кркала глушецот и си рече: „Абе, ја да не се заебав.“ Што ме гледаш, бе? Ајде, колата на трупци, ајде. Everybody for Mother Russia! Е, ти го Мики Маус, кој од Саут Парк да е искочен. Ајде да видиме што има тука. Тука има нешто. Леле. А, не, опа. Добро. Gangsta rap made me do it. Чекај, ако може да направам една слика за Амстердам ночи. Тоа е, другари, го видовте музеот, мање-више. Ептен беше јакичне, за жалив што дојав. Сега можда голем дел од стварите ви изгледа на глупи, али сите ствари што беа направени или нацртани, или има некаква порака, но сега јеби га, не можам сега на сите да објаснам што е пораката, али отприлика видовте некои снимки од таму и отприлика како изгледаше. Ако случајно некад ве донесе патот на кај Амстердам, отидете у музеот, пошто е многу awesome, ќе ги видите сите факти за сите ствари. Како бе не ме плаќаат да рекламирам музеи у пичку, трамвајот ќе не гази. Кике, звучеше као трамвајот да кочи, немој ќе ме заебеш. Кристина. Шо е, бе? Ајде, стани. Ајде. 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 Откако мајка Мајка му официјално го одјеба. Стефан беше принуден сам да си ги стопли макароните од вчера. Ма која имаш лево, имаш десно. Јас мислам дека наскоро ќе стане и ќе ти ги стопли. Не. Среќни нови макарони. Успеа, Стефан? Такви се, такви се. Мамо, не рани ме. Сакаш да ги земам за тебе? Какви макарони си, да? Супер макарони си направи, сам си ги направи, Кике, дали се гордееш? Ги свади. Ги свади од фрижидер. Ги стави во микроволна и си седна да јаде секоја чест.